Почитувани сограѓани, се ближат новогодишните и божичните празници, најубавиот период од годината. Годината што измина беше полна со предизвици, на полето на здравството, со безбројни случаи на коронавирусот, на полето на економијата, образованието, инфраструктурата, како и во останатите домени на нашето опкружување. Но во овие предпразнични денови мораме да ја испратиме оваа година со позитивна мисла и да ги зачуваме само позитивните искуства. Предизвици секогаш имало и ќе има. Да се потрудиме со заедничка сила да ги пребродиме, а од нив повторно да го извлечеме само најдоброто. Неизмерната поддршка која секојдневно ја добивам од вас, граѓаните, е мојот најголем мотив да се остварат вашите проекти, а Прилеп да стане најубаво место за живеење. Ви посакувам благосостојба, спокој и мир во вашите домови. Ширете радост и среќа и љубов. Хармоничната атмосфера на престојните празници нека донесе топлина во вашите срца. Да испратиме желба за побрзо оздравување на сите болни и да потсетиме на превентивните дејства и здравствените протоколи кои треба секој граѓанин свесно и совесно да ги почитува за време на празниците. Пандемијата сѐ уште е тука. Вирусот се шири и не потсетува на страотните статистики кои што ги имавме. Затоа ве молам да бидеме одговорни. Да влеземе во новата година храбро и одлучно. Да продолжиме сплотено да ја развиваме нашата општина да стане гордост на секој граѓанин на Прилеп. Ви посакувам многу здравје, среќна, просперитетна и беричетна нова 2022 година.